И Обштина Кучани се вклучи во одбележувањето на Денот на Европа 9 мај. Преку традиционални јадења и обележја карактеристични за државата што ја представуваат, учениците од основните и средните училишта од Кучани ги представија земите членки на Европската Унија. Штандовите на сите училишта беа доста креативни и учениците автентично ги представија државите Малта, Естонија, Португалија, Белгија, Франција и Полска. Присудите ги поздрави градоначалникот Димитровски, кој рече дека Македонија е запоставена во споредба со другите држави во Европската Унија. Македонија на некој начин е третирана поинаку од другите членки. Македонија е повеќе години ги исполнува критериумите, се докажа тоа и со судски решенија, ги исполнува критериумите кои што ги поставува Европската Унија во делот на економијата пред се, во делот на политиката, во делот на другите односи кои што ги имаме, но за жал никако не можеме да дојдеме до тоа заедничко европско семејство. Мислам дека е непринципиелно од страна на една членка на Европската Унија, која што се смета за лулка на демократијата, да поради проблемот со името, да ги става едноставно пречките, да не можеме да бидеме да станеме равноправни членки на ова европско семејство. Денот на Европа се слави во спомен на 9 мај 1950 година, кога францускиот мислител Роберт Шуман, еден од основачите на ЕУ, во декларацијата ја изложил својата визија за обединет континент. Обележувањето на Денот на Европската Унија, како што и започна, така и продолжи со изведба на песни од хорот и оркестарот од Основното училиште Свети Кирил и Методи, како и групата Шекспир од Кочани.